Поради неподмирен долг на Министерството за труд и социјална политика кон Фондот за здравствено осигурување, социјално загрозено семејство од Битола го изгубило правото на здравствено осигурување, тврди 59-годишен битолченец кој се жали дека живее во тешки услови и со ниски примања. Без здравствено осигурување не може да ги покрие лекувањето на неговиот син. Веста дека го изгубил правото на лекување дознал кога бил на преглед. До 36-ти здравственото осигурување си беше се нормално. Али од први нема здравствено осигурување ради тоа што Министерството за труд и социјална политика нема уплатено во Фондот за здравствено осигурување. Вчера, кога појдов кај матичниот лекар да подигнам рецепти за лекарства, матичниот лекар ми каже дека немам повеќе здравствено осигурување. Се работи за цела група на осигуреници и дека проблемот се решава во Скопје. Од Министерството за труд и социјална политика порачуваат дека во тек е прилагодување на електронските системи меѓу МТСП и Фондот за здравствено осигурување. Министерството за труд и социјална политика и Фондот за здравствено осигурување на Македонија интензивно работеа во изминатиот период во интеграцијата на двата система и од направената анализа на сите процеси кои го опфаќаат правото на здравствена заштита. Очекуваме од утре корисниците непречено да го користат правото на здравствена заштита. Од Фондот за здравство велат дека одговорноста е во Министерството за труд и социјална политика. Според нив, обврзник за пресметка и уплата на придоне за здравствено осигурување на оваа категорија на лица е Министерството за труд и социјална политика.